Под мотото «Јас и светот околу мене» денеска започна одбележувањето на детската недела во земјава. Секоја година, првата седмица од месец октомври, со повеќе активности во сите држави членки на Организацијата на Обединетите нации, се одбележува неделата на детето. Во Куманово утрово во објектот Синоличка на градинката Ангел Шајче по повод детската недела беше организирана ревија на детски фризури. Активноста беше реализирана во соработка со фризерско студио од нашиот град и козметичката насока од државното средно училиште Киро Бурнас. Дечињата од сите групи имаа можност со најразлични фризури да продефилираат пред публиката, а воедно и да соберат гласни аплаузи. Вака по повод одбележување на детска недела, како и секоја година и оваа година имаме многу активности. Секој објект на свој начин и со своји активности ги одбележува. Денешниот наш настан е ревија на детски фризури, каде што сите видовте сами, сите дечиња има изработено фризури од страна на фризерско студио на Данијел и од Киро Бурнас, козметички смер со професорките и нивните ученици. Дечињата беа презадоволни, самите можевте да видите, значи секој на свој начин ужива во изработка на фризурите, ужива во ревијата, во покажување на своите фризури и мислам дека сите беа задоволни на свој начин. Во текот на неделава утре имаме покана во Основно училиште 11 октомври за прием на првачиња, каде што сме гости. Во петок имаме крос трка, која што организираме овде во нашиот двор, со подиуми, со броеви, со делење на дипломи за прво, второ, трето место, за дипломи за учество. Имаме представа магионичарска во четврток, исто овде во двор на наша градинка, така да во среда имаме одбележување на ден на учител, така да секој ден активностите се по повод на ова детска недела. Во рамки на детската недела денеска и министерот Оливер Спасовски го отвори својот кабинет за децата од јавната општинска установа Детска градинка Ангел Шајче од Куманово. Целта на посетата беше најмладите да се запознаат со професијата полициски службеник, неговите основни работни обврски, како и со делото премата и возилата кои полицијата ги користи во секојдневното работење во функција на што поголема безбедност на граѓаните. Дечињата се интересираа и за работата на министерот, а го почестија и со убава детска песни, при што Спасовски со големо задоволство им ги покажа цртежите кои го красат неговиот кабинет, а кои што децата му ги подарија на минатата средба во Куманово. Министерот Спасовски, како домакин на најмладите посетители на својот кабинет, им го објасни значењето на полицијата во општеството, потенцирајќи ја важноста на целокупната безбедност, а посебно онаа на најмладите, кои што се најголемото богатство не само за нивните родители, туку и за државата во целост, и им додели пригодни подароци. Инаку по повод детската недела и Светскиот ден на учителот, градоначалникот на Општина Куманово, секторот за образование и Издруженијето на просветни работници од Куманово ќе организираат настан в четврток во големата сала на поранешен комитет. Поради просторните услови на настанот се покануваат најмногу 14 првачиња од секое училиште во придружба на двајца одделенски наставника од прво одделение и директорот на училиштето.